Живееме во време на често употреба на говорот на омраза. Во меѓусебната комуникација недостига културата на диалог што води кон отуѓување на луѓето. Во овој контекст Центарот за култура Ацо Шопов своето работење го подредува на афирмација и популаризација на речта која облагородува и зближува поезијата, а во рамки на манифестацијата во чест на поетот, посветена на Ацо Шопов, вели Трајче Кацаров, уметнички директор на Центарот за култура во Штип. Даваме сериозен прилог кон она што значи популаризација и афирмација на зборот кој облагородува, зборот кој што е причина за културен диалог, зборот кој што само по себе може да не збрти имени или да ни даде право да кажеме дека на вистина македонскиот народ има можност за легитимирање, за борба за културниот идентитет и всушност да потврди дека има се разликува од другите народи. Промоцијата на поетското дело Непродзирна светлина на авторот од Штип Благој Самоников беше првата содржина во рамки на манифестацијата во чест на поетот. Утре ќе се реализира проектот 50 години пријателство помеѓу авторите Раде Силјан и Веле Смилевски. Под заеднички наслов 50 години пријатели ја организираме програмата во чест на поетот, всушност промоцијата на нивните две најдобри, на најнови дела. За Раде Силјан и за Веле Смилевски, тие ќе зборуваат самите, на некој начин и ќе изнесат и податоци кои што ќе го оправдат нивното досегашно 50 годишно другарување и пријателство. Манифестацијата во чест на поетот се реализира во период од 20 април до 20 декември, денот на раѓањето и смртта на Шопов. Во наредните неколку месеци Центарот за култура во Штип ќе биде домаќин на уште неколку литературни промоции и поетски читања.